Поздрав на сите дечки, Лаки со вас, Лаки Цара со вас, ау, Лаки Цара со вас, никој пат немам кажано, али ето сега кажувам, Лаки Цара со вас, значи Лаки Цара го гледајте, бе, ало. 1500 views сам на ова видео, најмалку 300 лајка за трета епизода. Значи, шо правиме вајм? Вајм правиме како изгледа една моја фотосесија, part 2. Значи, со нов аутфит, со малце вајм на црно тепам, значи нема нешто што не е црно мен, буквално патики, чорапе, тренерки, јакна, буквално и блузата ми е, мислам, дуксорот ми е црн, ракавица црн. Браво. Се ми е црно. Одиме на едно доста интересно место, дека што можда и некој, у ствари, тие што не сте ги виделе, не го знаете. Да сакаме там. Се црнила, бел ден немам да видам во животот. Така, дечки, одиме на фотосесија, нели, на сликање, на снимање, ау, на сликање и може да видите отприлика за што станува збор. Чао! Па срам ме, ма гледај, деца. Вау. Значи, во ова видео поздрав ќе добие кој? Чек, стој. Може, може. Значи, доколку сакате да бидете поздравени, се што треба да направите во ова видео е, значи, најбитно се, да ме заследите на Трово. Значи, чисто колку поминам да имам нешто. Та снимах сега, ќе те пеглум. Значи, најбитно се што ми е, доколку сакате да добиете поздрав, заследете ме на Трово Лаки Цара. Значи, да го заследите на Трово Лаки Цара, заради тоа што имам моментално 1600 сата, а ми треба 3300 да влезам во Трово 500 програмата. А доколку влезам во Трово 500, ќе земам 700 евра. И со тоа можам да си купам камера и да не се мачам со телефон да снимам влогове, туку можам со камера да си снимам влогове. Многу лесно, многу јасно. Затоа бидејте фер, испоштувајте ме, елајте на Трово, гледајте ми ги стримовте, имате линк во био, имате линк во дескрипција, имате линк во пинет коментар. Елајте, гледајте ми стримовте, ќе влеземе во Трово 500, изи пари, изи камера, изи влогове, нема повеќе филозофии. Така да одме да се сликме и се слушме за скоро. Полумил. Ва била 10 години традиција. Живко дојдел, се здробил. Се, знаеш што е се? Живо, знаеш што тука лево? Да. Магазинот на Ихма. Добре, ево цело. Оме да плячкаме. Кој е фандомката? Ај. Значи, дечки, дојдовме на местото, значи, тука во градинката ќе се сликаме. Зашо го избравам во место? Заради тоа што јас сум цел во црно, како што можете да видите, сними. Значи, како што гледате, по земјата има многу шари, тука се шарено, мора да видите. И јас сакам као да делам малце да има, да не е монотоно. Туку сакам да е малце појако видеото, ма разбирате. И децата не гледаат таков. Океј, значи, пошто не можеме да правиме POV, фактички, point of view, заради тоа што немаме GoPro и немаме стегач, ќе се исликме едно убаво и после тоа продолжуваме влогот и ви ги покажувам сликите. Значи, уживајте во видеото. Значи, дечки, тоа беше тоа за ова видео, за ова фотосесија, фактички втора фотосесија, така да ќе испаднат тука неколку слики. Ќе бидат едитирани, значи нема да излеват така, туку јас ќе ги едитирам, една по една тука веќе излеват. Како што кажах, заследете ме на Трово и гледајте ми стримовто за да качиме 3300 сати. Исто така, вие слики, доколку ви се харесат и сакате да ги лајкнете, заследете ме на Инстаграм, Лаки Царе, там може да ги најдете, ќе бидат објавени, дел од нив. И тоа, јас немам ше повеќе да ви кажам. А? Царе. Да, уште две глупости. Тоа, немам ше повеќе да ви кажам, ние се гледаме во наредно видео утре или што знам, после два-три дена. И тоа е тоа. Чао.